Охо, каква беше таа игра! Мајмуните го фаќале за опашка, го влечеле за сурлата, му ги тегнеле ушите, се превртувале на неговиот грб и го скокоткале по мевот. А Бобо, колку и да се трудел, не можел да фати ни еден мајмун. Од таа игра слончето брзо се уморило. „Не ми се допаѓа многу да бидам мајмун“, рекло тоа и заминало понатаму. А мајмуните почнале да му се смеат на тромото слонче. Одел Бобо, одел и издогледал папагал како лета. Папагалот бил толку шарен што му ги засенил очите на Бобо. „Е, сега најпосле знам со што ќе се зафатам“, се израдувало слончето. „Ќе летам!“ „Ајде, почни, а јас ќе те гледам“, се јавил папагалот. Слончето направило голем чекор, но не летнало. Треснало на земјата и ја повредило ногата. Стариот папагал ја накривил главата и подбивно го погледнал со едното око. „Би морало од некаде малку да се залетам“, збунето рекол Бобо. „Ќе ти покажам од каде можеш да летнеш“, го утешил папагалот и го однел кај стрмиот речен брег. „Гледај!“ извикал папагалот и застанал на самиот раб. Малку подскокнал и летнал. Слончето исто така застанало на работ, исто така подскокнало и паднало право во водата. Кога излегло на брегот, слончето Бобо било водено, извалкано и излепено со тиња. А на брегот ги издогледало како стојат таткото слон, мајката слоница и браќата слонови. Сите молчеле и го гледале. Кога ги видело, слончето се засрамило. „Земете ме со вас на прошетка“, рекло. „Од сега секогаш ќе бидам слон, и тоа умен, послушен, ни малку тврдоглав слон.“ И целото слоновско семејство тргнало на прошетка.